За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите паприкаш од зајак на малтешки начин, со многу домати и црвено вино. Зајакот и зајачкиот дроб ги сечеме на парчиња. Посолуваме со наша сол. Парчињата зајак и дроб ги ставаме во длабок сад. И додаваме ловоровите листови. Гмечиме чешне лук со нож за побрзо да испушти аромат. Го додаваме во садот. Го наливаме виното. Садот го покриваме со најлонска фолија. Оставаме зајакот да отстои во маринадата една ноќ во фрижидер. Главицата кроми ситно ја сечкаме. Ја ставаме да се пржи на загреано масло во тенџере на оган. Садот го вадиме од фрижидер. Парчињата зајак ги вадиме од маринадата. Ги ставаме на чинија обложена со хартија. Ги покриваме со хартија за да ја впие маринадата. Потоа ги додаваме парчињата зајак и дроб во тенџерето со омекнатиот кромит. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Преостанатото чешне лук го гмечиме со нож. Ситно го сечкаме. Го додаваме во садот. Откако парчињата зајак ќе се запржат, во тенџерето ги додаваме конзервираните домати. Го наливаме доматниот сос. Ја додаваме маринадата. Компирите ги сечкаме на покрупни парчиња. Ја додаваме во тенџерето. Го додаваме жолтиот шеќер кој ќе ги интензивира сите останати вкусови. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Откако содржината ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Ги ставаме парчињата зајак, зеленчукот и течноста во керамичко грне. Покриваме со капак. Грнето го ставаме во рерна. Печеме 3 часа на температура од 180 степени. Го вадиме грнето од рерна. На чинија за сервирање ставаме од паприкашот од зајак на малтешки начин. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 3,5 часа. Со ова јадење, ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло, со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени.